Спроведувањето на еднонасочен сообраќај ќе го олесни пристапот до гробиштата во Битола. Во најфреквентните денови граѓаните често знаат да се пожалат на сообраќајниот хаос кој настанува токму при доаѓањето и заминувањето од гробиштата. Од Општина Битола велат дека работат на овој проблем. Таму има еден проблем, затоа што во делот на патната инфраструктура нема можност за она што сакаме да го направиме. Значи, ние сакаме да направиме еднонасочен сообраќај кој што ќе ги носи луѓето посебно во најфреквентните денови, меѓутоа имаме проблем со деталниот урбанистички план. Таму има едно земјиште кое што не е државно, а кое што во моментов не сме во можност да го прифатиме и да направиме експропријација за да можеме еден од патиштата да го пробиеме, за да направиме практично еден голем кружен тек. Значи, луѓето да доаѓаат со градски сообраќај, со автомобили во еден правец, а да можат да излегуваат од друг. Сега во моментов, за жал, тоа не е возможно. Архитектите, градежните инженери, сообраќајните инженери ги повикавме на соработка, доколку најдат решение, Општина Битола е подготвена тоа навистина максимално да го реши. Ќе се бара и решение за проблемот за деталниот урбанистички план за изградба на комплекс нови гробишта за граѓаните од муслиманска вероисповест. Не знам кај е точно проблемот, но претпоставувам дека е од некоја техничка природа. Доколку има некој проблем кој што може општината да го отстрани, значи стоиме на располагање ние, како и за сите граѓани, се разбира, и за муфтијата, со кој што имаме многу коректни односи, и доколку има такво нешто што е до општината, сигурен сум дека ќе го отстраниме. Но доколку има некој проблем од имотно-правен аспект, од сопственост на земјиштето, од намена или пренамена на дел од парцелите кои што во генералниот урбанистички план биле запишани како нешто друго, а сега се бара сосема нешто трето, тогаш тоа навистина не може така брзо да се реши. Со проектот на муфтиството предвидена изградба на нова капела од 380 метри квадратни, просторија за капење на покојните, мртовечница, работилница за изработка на потребните делови за гробовите, како и сала за организирање на верски обреди, цел комплекс кој ќе биде по сите светски стандарди, катастарски уредени и нумерирани.